Добро утро. Снегот, интензитетот на снегот се намали за наша среќа, затоа што во следните 10 минути ќе бидеме на отворено, па ќе можеме непричамно да разговараме со мојата гостинка Наталија Бргиева. Добро утро и добро дојдовте во утрински брифинг. Да, Наталија, вие сте член на Зелен Хуман град, меѓутоа и основач на Мама Органа. Тоа е социјално претпријатие кое што навистина ми предизвика голем интерес и затоа ве повикав денеска во утрински брифинг да раскажеме за што станува збор. Веќе неколку години вие биолошкиот отпад го претварате во отпад корисен за производство на органски производи. Како функционира ова и како дојдовте на оваа идеја? Најпрво благодарам за поканата во емисијата. Како функционира? Во моментот функционира во мал размер, да кажам, на некои одредени места во градот, каде што не е контролирано собирањето на биоотпад, конкретно што се најголемиот зелен пазар во Републиката, Кванташки пазар, или има една мала мини депонија во Лисиче позади трговскиот центар. Од таму го собираме биоотпадот. Соработуваме и со неколку пилјари, исто така и маркети, кои што тоа што не им е продадено од нивните продавници, кои што веќе не е добро за човечка исхрана, го ни го даваат на нас за да го компостираме. Потоа го ставаме во процес на дробење за да се раситни. Го мешаме заедно со суф материјал што го собираме под суф материјал со листови, трева, косена и така натака, исто биоотпад. И го ставаме во процес на компостирање. Е сега, како што спомнав, во моментов работиме во мал размер, меѓутоа многу наскоро во Скопје ќе пристигне голема компостара за третман на 3 тона биоотпад на ден, со која што се надеваме дека ќе придонесеме барем малку во решавањето на проблемот на биоотпадот со кој што град Скопје се соочува, и како социјално претпријатие креираме работни места за социјално ранливи категории на граѓани, да речем, и дека ќе имаме можност да креираме уште повеќе работни места за овие луѓе. Така, супротно тоа што на овој начин не само што ќе создадете биоотпад, туку на некој начин и го расчистувате отпадот од градот, тоа е нешто што би требало да ги заинтересира и градските власти. Дали ви излегуваат во пресред на вашите барања? Да, секако. Дури и оваа компостара што споменав дека веќе ќе стигне во текот на месец април, почетокот иницијативата за соработка и за завршеток на тој проект беше потикната во проект кофинансиран од Општина Аеродром. Меѓутоа, тука застана, значи се понатака треба уште повеќе да работиме. Треба во секоја општина да се постави ваква компостара. Како Зелен Хуман град, иницијатива за наседницата за гласање на буџетот на град Скопје оваа година, 2022, поднесавме амандман за вметнување на во буџетот на набавка на уште 10 мали компостари за поедна во секоја општина во градот, која што би служела конкретно на граѓаните и за граѓаните. Околу таа мала компостара, која што е направена по најнови иновативни технологии, не се ослободуваат никакви мириси, никакви гасови кои што обично се ослободуваат од овој тип на отпад. Значи, ова е комплетно затворен процес. И таа компостара, која што би била поставена во таа општина, би создала можност за креирање на урбани градини или посилни местни заедници, значи да се крене на едно повисоко ниво заедништвото и соседството за луѓето меѓу себе подобро да функционираат. Не беше одобрена една како пилот проект, во процес сме на имплементирање на тоа. Да, имаме соработка со градот, можам да кажам конкретно, задоволни сме сега, за сега се надеваме на подобра соработка во иднина. И би ве прашала потоа каде планирате да се пласира ова биолошко ѓубриво? Има ли интерес, да речеме, од земјоделците или пак можеби од луѓе кои што одгледуваат градинарски производи? Така. Ние со оваа дејност се занимаваме веќе од 2017 година. И досега како Мама Органа, покрај, значи ние го презедуваме компостот, меѓутоа свесни бевме дека компост како компост може доволно да помогне во градинарството и е подобно за да биде природно ѓубриво. Меѓутоа такво има веќе на пазарот и се сретнува и луѓето дури можат и сами да си го прават. Па не се задржавме тука, туку креиравме веќе иновативни субстрати, беспочвени субстрати се тие. Односно компост мешавина со друг вид на природно арско ѓубриво и минерали. За секоја категорија на градинарски култури посебно, специјално намената за тие. Значи имаме до сега субстрат за домат, односно почва, која што е специјално намената за отгледување на домат, што има најдобри карактеристики за тоа што му треба на една таква билка. Имаме субстрат за кактуси и сукуленти, тие видови на билки на пример бараат посебни услови, посува почва и така натака, значи со поголема дренажа. И да, веќе се познати на пазарот и се продаваат, меѓутоа сега
ќе имаме поголем капацитет, зголемено производство, ќе ги регистрираме и сертифицираме природните ѓубрива и ќе бидеме подобни, значи да се користат и во земјоделието на ниво на цела република па и пошироко. Така, а колку повеќе се користат, толку повеќе нови вработувања ќе може да има во вашето социјално претпријатие, меѓутоа вработувања на ранливи категории на граѓани, како што спомнавме, најмногу вработувате самохрани мајки, колку има досега? 4, меѓутоа се очекуваме уште минимум 4 со следната тура на вработување до крајот на април. Меѓутоа импактот не е само на социјалните вработувања, биоотпадот, ако не се третира вака, испушта метан и CO2 во атмосферата. Тие се стакленички гасови што директно влијаат на климатската криза со која што се соочуваме во моментов, глобално како човештво. Значи ако не преземеме нешто тука, џабе ни се сите други иницијативи и бизнеси кога не знаеме каде да одиме. Значи мора да преземеме сите, општо како човештво нешто да направиме нешто, да се трудиме како за нас, така и за планетата Земја и за целото човештво заедно и да имаме што поголем позитивен импакт на повеќе сфери колку што е можно. Така само уште за крај ве јас би споменала дека вие ова го започнавте како добитник на награда на надпреварот Арно за иновативни идеи. Да. Колку ви значеше еден ваков путтик? Најмногу. Значи, можеби после тој надпревар јас учествував и на многу други на повисок ранг или добивав награди на повисоко ниво и со поголема важност, меѓутоа ова беше важно затоа што беше иницијатива. Јас веќе сум кажувала дека социјалниот бизнес модел на Мама Органа е всушност решение на мои лични предизвици со кои што јас се соочував. Јас бе во моментот невработена, со ограничени финансиски приходи и слично. И ми требаше, и ми се роди идејата, и ми требаше од некаде да добијам поддршка и, како да кажам, потврда дека сум на добар пат и дека тоа е така. Прво, аплицирав во надпреварот Зелени идеи кој што го организира Арно. Победивме на национално ниво и тогаш веќе јас се чувствував поинако и бев поинако спремна за понатаму да го реализирам цело ово. Така. Наталија, тука никаде нас веќе не истекува времето предвидено за разговор, ви посакувам успех во ова што го работите, а тоа на некој начин, како што самата кажавте, ќе придонесе за поквалитетен живот барем од аспект на загадувањето во градот. Ви благодарам уште еднаш. Благодарам. Почитувани гледачи, со ова интересна и иновативна идеја за тоа како да се третира биолошкиот отпад, ние денеска го завршуваме овој линк.